Го гледате најновото издание на регионалните вести. Напретоварната станица за сметка и Тетовски Требош пак се таложи отпадот на земја. Градоначалничката на Тетово Теута Рифи вели дека се работи за мал проблем и сметот не се претовара редовно во контейнери поради новата технологија на станицата која тетовските комуналци се уште ја учат. Дивата депонија повторно се создаде во дворот на претоварната станица за смет на јавното комунално предпријатие лоцирана кај Тетовски Требош. Поголемиот дел од комуналниот отпад собра на дневна основа тетовските домакинства, наместо во големите контейнери на претоварната станица завршува на земја. Ова е втор пат за неполни два месеци да се таложи несоодветно отпадот на претоварната, пред да се пренесе во скопската депонија Дрисла. Минатиот месец станицата за претовар поради дефект не работеше две недели, а ѓубрето тетовските комуналци го трупаа во дворот, откаде поради високите температури Тетово се гушеше во неподнослива миризба. Од Обштина Тетово тогаш се оправда дека не можат веднаш да го отстранат дефектот, затоа што морале да заменат некој дел од станицата, кој го чекале да им биде испорачено странство. Сега градоначалничката на Тетово Теута Арифи вели дека не се работи за дефект, но од време на време се појавува проблем со таложење на отпадот, затоа што технологијата за претовар на сметот за тетовските комуналци била непозната. Значи, според наши информации, тие работат регуларно. Сме имали ситуации кога поради дефекти, например, требало да се чека цел ден и да се заврши работата, например, во текот на ноќта. Но, во принцип, го имаме предвид фактот дека тоа функционира добро, со добра динамика и немаме поголеми проблеми околу тоа, освен нормалните проблеми со одржувањето на технологијата која е нова исто така и за нас. Претоварната станица за смет започна да функционира пред 7 месеци, откако дивата депонија на влезот од Тетово, каде комуналците без никакви стандарди го претовараа сметот, беше целосно исчистена со финансиска помош од централната власт. Градоначалничката на Тетово Арифи рече дека оваа станица е привремена, а се работи на решение за изградба на нова, каде освен претовар, ќе се врши рециклирање на отпадот. Општина Тетово потпиша договор со кој ќе користи средства од Бирото за регионален развој. Ќе се гради мост на патот Шипковица-Бродец. Од директорот на Бирото најава дека за Полошкиот плански регион ќе има пари за реконструкција на патот до депонијата Русино. Поводот денеска што сме тука е подпишувањето на нашиот взаемен договор од како Општината Тетово беше пријавена во повикот за средства и за проекти. Бевме квалификувани, значи со нашиот проект во делницата Шипковица-Бродец, делот на градење на мост, на патот, што го изградивме порано, што сметаме дека е многу важен за комуникацијата на луѓето на овие на оваа средина, но исто така и за намалување на проблемите кога имаме ситуации со поголеми и пообилни врнежи. Вредноста на целосниот проект е 7,5 милиони денари, од кои 3,5 милиони денари ќе бидат финансирани од страна на Бирото за регионален развој, додека другиот дел, значи, ќе биде кофинансиран од страна на Општина Тетово. За делницата, каде што, како што знаете, секогаш кога има ситуации со повеќе наноси, тој дел знае, значи, да остварува проблеми. Токму поради тоа, значи, решението кое го беше побарано од страна на проектантите за надминување на проблемот, пошто веќе изградивме нов пат, беше да се изгради исто така мост со должина од 16 метри и со широчина од 6,8 метри, за да го елиминираме, значи, и тој проблем, имајќи го предвид фактот дека инвестицијата која веќе ја имаме направено е голема, значи тоа да има долг век и да биде завршено. После, според договорот, после подпишувањето на договорот, ние се обврсуваме, значи, да ги започнеме процедурите за, значи, тендерирање, постапките. Значи, што се надевам дека у принцип оваа година е една од обврските што треба да ги завршиме. Ми представува чест за денеска заеднички со градоначалничката на Општина Тетово, Теута Арифи, да подпишуваме заемен договор за изградба на мост на село Шипковица Бродец, кај што е од високо значење за комуникацијата на тие два села,
како што веќе знаат и целата јавност, владата на Република Македонија е ангажирана за реализација на вакви проекти кои што се значајни за општините и регионот. Владата исто така има разбирање за тоа дека во иднина да се почитува законот за 1%, веќе знаете целата јавност дека тој член од законот не се почитувал досега, па се надеваме дека наредните години тој закон ќе биде почитуван и наредните години да се исполнат да се почитува тој закон заради тоа што многу значајно е регионите да се развираат според процентот на развиеност што е според елаборатот што е изготвен од страна на владата на Република Македонија. Исто така ми беше чест денеска да го информирам градоначалничката на општина Тетово, истовремено и председател на Советот на Полошкиот регион, дека во скоро време ќе подпишеме договор за изграба на патот Русино, кој што е од значајен за овој регион. Во Средното медицинско училиште во Гостивар денес беа доделени сертификати на ученици и професори кои посетува обука за професионална едукација во Шпанија и во Бугарија. 60 на ученици и професори од Средното медицинско училиште во Гостивар денес добија сертификати за завршени меѓународни обуки во Шпанија и Бугарија во текот на учебната година што измина. Се работи за студиски посети и обуки преку кои средношколците и наставниот кадар се стекнаа со нови искуства и практични знаења од областта на медицината. Сите тие беа овозможени преку Националната агенција за образовни програми и мобилност. Дел од вработените беа во Барселона, Шпанија, 7-дневен престој. Еден дел беа во 7-дневен престој во Софија, Република Бугарија. Додека околу 40 ученици во придружба со 10 професори беа на 3-неделен престој во Софија, Република Бугарија, каде ја извршува практичната настава во клиничките центри на Софија, со тоа што нашите ученици има можност да се запознаат со искуствата на другите деца од другите европски центри. Сето ова ни беше овозможено од страна на Националната агенција за европски образовни програми, кои доделија средства за да може нашите вработени ученици престојуваат во таквите центри. Здраво, јас сум Ангелина Петруска, учествував на обуката во Софија, Бугарија, кој што траеше 3 недели. За нејзиното време траење ние посетивме две болници. Една од нив беше Универзитетската болница Царица Јоана, другата беше Универзитетската болница Александровска. Таму ние имавме можност да видиме многу нови работи кои што не би имале можност да ги видиме во нашата болница и сето тоа беше едно прекрасно искуство кое што никогаш нема да го заборавам. Гостиварското средно медицинско училиште и во текот на следната учебна година ќе продолжи со испраќање на ученици и професори на обуки надвор од земјава. Училиштето доби нов грант за престој на свои тимови во Шпанија, Италија, Турција и во Бугарија. Пожар во зграда на булеварот Маршал Тито во Тетово синоќа ги вознемири граѓаните. За среќа нема повредени, а брзата интервенција на тетовските пожарникари ги спречи пламените јазици да се прошират на останатите објекти. Пожарот избувнал синоќа некаде пред 22 часот. Територијалната противпожарна единица Тетово за кратко пристигнала на лице место, интервенирала со 3 противпожарни возила и 7 пожарникари. Пламените јазици целосно го пожарили станот каде избувнал пожарот. Повредени нема. Од наша страна хитно и брзо излезено е, дојдено на лице место, одма почнато е со евакуирање на луѓето, бидејќи се работи за стамбена зграда кај што живеат многу станари, и една екипа влеговме со апарати за дишење, со така наречените дрегер апарати, значи директно у станот. Со пламените јазици се боревме околу 40 минути, да речеме. Значи пожарот го ставивме многу брзо под наша контрола. Поради брзата интервенција на тетовските пожарникари, спречено е пожарот да се прошири на соседните станови, но и згради кои се споени една до друга. Со нашата
би рекол, ефикасна и брза интервенција, значи дојдено е до, и запрено е да доаѓа до некоја поголема катастрофа, знаејќи дека зградите овде кај залепени са една со друга, и условите са на овие згради такви како што са, значи, како што гледате, на овој стан све е изгорено, но наша цел, наша работа беше битно граѓаните да ни бидат безбедни, да никој да не ни се повреди. Полицијата денес ке изврши увид на лице место. Се работи на целосно расветлување на сите поединости на случајот. Семејно насилство пријавил 37-годишен тетовец извршено од страна на неговиот брат, 57-годишник од Гостивар, пак пријавил напад од непознато лице. 37-годишен тетовец вчера пријавил семејно насилство што го извршил неговиот брат, со кого подолго време имале нарушени односи. Според информациите на СВР Тетово, дента околу 12 часот брат му влегол во неговата куќа и покусата вербална расправија, најпрво го удрил со тупаница по главата, пошто му ја удрил главата во влезната врата, а откако паднал долу, со дрвен стап повеќе пати го удрил по телото. Тогаш се вмешал нивен сосед и го спречил братот да продолжи со удирање. Набрзо тој е повикан во полициската станица Тетово и се работи на целосно расчистување и документирање на случајот. 57-годишен гостиварец пак денеска пријавил дека околу 3 часот во казино во центарот на Гостивар бил нападнат од непознато лице со кое претходно вербално се расправале, а кое на влезот од објектот извадило нож и му нанело повреда на левата рака. Откако тој успеал да му ја фати раката и да го спречи во намерата посериозно да го повреди, непознатиот веднаш го напуштил објектот, додека пријавителот се обратил за лекарска помош во Гостиварската општа болница. Се преземаат мерки и активности за целосно расчистување на случајот, информираат од СВР Тетово. Акцијски контроли на полицијата во угостителски објекти на патиштата. Вкупно 15 танчерки биле затекнати во два локала, а во сообраќајот констатирани 48 прекршоци. Полициски службеници на секторот за внатрешни работи Тетово во содејство со одсекот за прекуграничен криминал, миграција и странци и реадмисија Тетово вчера вечер од 23 часот и 30 минути до 3 часот спровеле акцијска контрола во угостителски објект во гостиварското село Добридол, собственост на 25-годишник од ова село. При контролата во објектот затекнати се 7 женски лица танчерки кои ги забавувале гостите, од кои 4 странски и 3 државјанки на Република Македонија. 4-те странски државјанки, 3 од Република Косово и 1 од Република Словенија, на возраст од 20 до 32 години, поради злоупотреба на туристичкиот престој, односно престојување спротивно на целта, приведени се и задржани во полициската станица Тетово за натамошна постапка, информираат од СВР Тетово. Во истото време спроведена акцијска контрола и во угостителски објект во Чегране, во кој биле затекнати 8 женски лица, сите македонски државјанки. Секторот за внатрешни работи Тетово продолжува и со засилените собраќајно-контролни активности, во чие средиште се лицата кои управуваат без возачки дозволи, возачите почетници и возачите кои се движат со брзина поголема од дозволената. Вчера во Тетово и во Гостивар откриени се 13 лица кои не поседувале возачки дозволи, 4 возачи почетници кои не се придржувале на законските ограничувања, предвидени за оваа категорија учесници во собраќајот, и 3 нерегистрирани возила. Овие и другите констатирани прекршоци заокружени се со 48 прекршочни и 32 мандатни платни налози. Членовите на културно-уметничкото друштво Свети Сава во состав на Српската заедница регионален одбор Тетово учествуваа на одбележување на празникот Видовден што се одржа во Грачаница на Косово. Во рамки на посетата тетовчани можеа да се запознаат и да ги видат знаменитостите на овој косовски град. Го посетија и надалеку познатиот манастир во Грачаница. Српската заедница у Тетово организовала и едно путување
Српската заедница од Тетово организираше едно патување за тетовци. Бевме околу стотина луѓе, имавме можност заедно да прошетаме во Грачаница, да го видиме манастирот, да видиме како овде се забавува. Се радуваме на големиот интерес, меѓу другото се одржа избор на љубава девојка во Косово. Се надевам уште многу години ќе доаѓаме и ќе бидеме присутни овде. Веднаш пова се подготвуваме за Гуча, каде ќе бидеме од 8 до 12 август. После свега овога, наша следеќа се припреме, морам да кажем, ми се припремамо за Сабор Трубача у Гучи, де ќемо да будемо од 8 августа до 12, ако Бог да. Видовдинските чествувања се одржаа во манастирскиот комплекс во Грачаница, каде беше одржан изборот за најубава девојка од Косово, а на кој учествува и представнички од Македонија. Приштине Љубинко Караџич, најлепшој косовкој девојци, косовки девојци, уручуе цвеќе, даровницу и награду. А свакако, ми смо у такој врсти заеднице да просто и ви сами осеќате да сте ви домаќини овде и да се ви понашате као домаќини, а да ми тако понекад трчкарамо. Ние сме така поврзани што и нашите гости чувствуваат дека се како дома. Овде има една организација, голема организација која трае месец дена. Секојдневно имаме различна програма. Ова денес е дел од неа, каде учествувате ви од Македонија, зашто сме ви особено благодарни, затоа што пред се одговарате на нашите високи стандарди. Све наше захтеве и да ви будете домаќини, да и ми овако имамо према вама високе захтеве, високе стандарде и да ви те стандарде испуњавате. Манифестацијата беше збогатена и со културно-уметничка програма, на која настапија и членови на културно-уметничкото друштво Свети Сава во состав на Српската заедница, регионален одбор Тетово. Со свои точки настапија културно-уметничкото друштво Штрпце, ансамблот Венац, културно-уметничкото друштво Симонида и локални уметници од околината. Репортажа од видовденските чествувања во Грачаница ќе емитуваме наредните денови. Откако Советот на министри на Европската унија соопшти дека датум за преговори е јуни 2019, со реализација на неколку условни препораки, премиерот Зоран Заев денес изјави дека одлуката на Европската унија е комплетна и целосно согласна нивните очекувања, при што владата е дополнително мотивирана. Но упатените тврдат дека очекувале безусловен датум за преговори побрзо од дадениот во јуни 2019. Тие предупредуваат на опасностите од таквата одлука. Ќе во предвид дека во мај 2019 година се изборите за Европскиот парламент, одлуката на Европската унија е комплетна и целосна согласно нашите очекувања. Ние сме среќни и секако дополнително мотивирани. Дозволете да се заблагодарам на сите земји членки на Европската унија за оваа мотивирачка одлука за Република Македонија. Ова неспособна влада не ги исполни критериумите и тоа е констатирано. Македонија со Зоран Заев доби штетен и капитулански договор за смена на името, но не и почеток на преговори со Европската унија и тоа веднаш. На надворешен план имаме распродажба на државата, трговија со националните државни интереси, а на домашен план економско цунами. Постигнатиот договор со Грција го коментираше и поранишниот американски специјален пратеник на Балканот Джеймс Пердју. Кажале голема политичка храброст за договорот за името, кој, како што посочи, ќе ја промени насоката на движење на македонската нација и целиот регион. Тој ја поздрави синокишната одлука на Министерскиот совет во Луксембург за почнувањето преговори на Македонија со Европската унија. Референдум за постигнатиот договор и понатаму е дел од актуелниот политички дискус.
Во моментов немаме донесен конечен став околу тоа дали ќе се оди со измена на законот за референдум или не. Имаме во предвид дека станува збор за закон кој што е стар и кој што не е усогласен со изборниот законник. Кога би се правиле измени, тие би биле чисто технички. Например, во текстот на законот за референдум стои дека стои повикување на законот за избирачки список, кој што во моментов не постои, тој е заменет со изборен законник. Понатаму стои повикување на закон за избор на претенници во собранието, кој што исто така не постои, сега е заменет со изборен законник. Исто така, делот кој што се однесува на заштитата на правото на гласање се разликува од заштитата на избирачкото право. Значи, законот за референдум оперира со постапка за заштита пред Врховниот суд, додека пак законот, изборниот законник реферира на постапка која што оди пред управните судови. Турскиот претседател Реджеп Тајп Ердоган разговарал телефонски со американскиот претседател Доналд Трамп, кој му ја честитал изборната победа и му посакал успех, соопшти кабинетот на Ердоган. Тој во неделата победи во првиот круг на претседателските избори и освои втор мандат на таа функција. По овие избори, според одлуката изгласана на референдумот одржан минатата година, се прошируваат овластувањата на претседателот и се укинува местото премиер. Албанија отворили секаков предлог за градење на центри за прифаќање мигранти на нејзина територија кои сакаат да стигнат до Европската Унија. Ова е ставот на албанскиот премиер Еди Рама, кажан во интервју за германскиот весник Билд. Албанија никогаш нема да прифати такви бегалски кампови од Европската Унија, дури и во замена за членство во Европската Унија, потенцирал Рама. Според него, властите во Тирана сакаат да помогнат во решавањето на овој европски проблем, но тие самите не можат да го направат тоа. Одлуката на Европската Унија да ги започне предпристапните разговори со Македонија и Албанија во јуни 2019 година е голем ден за двете страни, додаде Рама. Добиваме тешка битка, но војната продолжува, кажал Рама. Високиот суд во Белград ја осуди поранешната сопруга на Слободан Милошевиќ и поранешна председателка на ЈУЛ Мирјана Марковиќ на една година затвор под обвинение дека влијаела врз членовите на Владината комисија за нелегално распределување државни станови во 2000-та година. Со истата пресуда поранешниот секретар на Владата на Србија Живка Цица Кнежевиќ е осудена на една и пол година затвор, додека тогашниот директор на ДИПОС Милош Лончар на една година за кривичното дело зло потреба на службената должност, а Марковиќ за потекнување на извршување на кривично дело. Марковиќ беше осудена во одсуство поради тоа што беше недостапна за судските власти во Србија и во 2005 година беше издадена меѓународна потерница за апсење. Нестабилното време деновиве донесе обилни врнежи од дожд на целиот Балкан, а најголем проблем има Грција, каде што многу плажи и улици се под вода, која на некои места носеше и автомобили. Најкритично е на средниот крак Ситонија, каде што се поплавени куќи и други објекти, соопшти против пожарната служба. Во Никитина, Ситонија, преплавени се патишта, што предизвикало проблеми во сообраќајот, а водата кон морето повлекла и повеќе возила, јави грчката агенција АНА. Социјалните мрежи се преплавени со снимки и фотографии од катастрофата што ја погоди земјата во екот на туристичката сезона. Според информациите добиени од полициските органи на Грција во врска со невремето што ја зафати Грција, нема пријавени случаи за настраданите македонски државјани. И според надлежните полициски службеници на Халкидики не биле пријавени такви случаи. Истите информации се проверени и со некои туристички оператори присутни на подрачјето кое го покрива Генералниот конзулат во Солун, велат од Министерството. Времето денес беше променливо облачно со локален дожд. Утринските температури се движе од 9 до 13, а дневните од 17 до 20 степени. Под влијание на циклонска активност и утре ќе имаме претежно облачно и посвежо време со врнежи од дожд. Од петок времето ќе биде посончево со значителен пораст на дневната температура. Утрешните утрински температури ќе се движат од 10 до 15, а максималните дневни од 19 до 22 степени.